Добро вечер. Ново издание на Само вистина. Почитувани ви благодарам што и ова вечер избравте да ја следите нашата емисија. Вечерва за најактуелните теми разговарам со двајца гости. Андреј Петров од СДСМ и Илија Димовски од ВМРО ДПМНЕ. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Откако завршија процедурите околу францускиот предлог овде, консултациите, гласањето на информацијата за преговарачката рамка во собранието и почетокот на преговорите кои што еве така го кажа и евроамбасадорот Дејвид Гир во интервју за Канал 5, веќе фокусот на темата уставните измени и што понатаму како да стигнеме до таа втора меѓувладена конференција која што практично ќе значи нели отворање на официјално отворање на поглавијата од преговарачката рамка. Деновиве Димовски се почесто се зборува во собрание дека мнозинството бара пратеници од опозицијата дека ќе се направи едно двотретинско мнозинство за да се случат тие такви уставни измени. Можно ли е да се издвојат на колкумина пратеници од пратеничката група на ВМРО ДПМН, како што тоа се случи во предходниот пратенички состав кога вие бевте пратени? Ето, прво, самото наметнување на тема кога имате јасна прокламирана позиција не само на пратениците на ВМРО ДПМН, туку најмалце на уште и на коалиционите партнери на ВМРО ДПМН, но најмалце уште на две други политички партии во собранието. Имате прокламирана, значи 47 пратеници прокламирано кажаа дека нема да гласаат за таква работа. Упорното инсистирање на владата и на министрите на тема дека ќе обезбедат пратеници, ги доведува пратениците во две ситуации. Или владата ги третира како недоветни и не знаат што се произнеле, овие 47 кои што кажале дека нема да гласаат уставни измени, или владата има друг план. Другиот план ќе значи да го повтори она што го правеше предходно, да го вклучи јавното обвинителство како политичка алатка во овие процеси. Но тоа е загрозување на базичните уставни постулати на кои што стои државата. Тоа е загрозување на правото на слободно мислење, изразување на политичка волја, репрезентирање на таа политичка волја. Во однос на што да го вклучи обвинителството? Па како што го вклучи за време на преспанскиот договор, заради тоа што обезбедувањето на гласови тогаш одеше преку јавното обвинителство, не одеше или преку специјалното јавно обвинителство, небитно, тоа е истиот систем. Зборам за системот, не зборам за поединци. Тоа во нормална држава европска не се случува. Бадијела при добивки од наше приближување кон Европска Унија, кога воведуваме пракса дека секоја следна власт ќе може да со јавно обвинителство се обезбеди онолку пратеници колку што и се потребни. Јас верувам дека пратениците на ВМРО ДПМН и другите тројца пратеници, двајца од левица и мислам дека и господин Павле Трајанов исто да, така кажа дека нема да гласа за такви измени, дека ќе издржат на тоа, сите се возрасни луѓе. Мислам дека и со предсознание влегува во парламентот, бидејќи го гледа искуството на предходниот парламентарен состав, кога буквално се ловеа пратеници, се притискаа, се уценуваа, се пазареа, се трговаа. Ама ако имате чисто досие, зошто би се плашале од видите, не е прашањето на чисто досие. Знаете, држава, ако ви тргне да ви направи проблем, ќе ви направи проблем. Прашањето е на нивниот карактер и издржливост во ситуација, колку ќе бидат спремни. Јас верувам дека ќе бидат спремни, заради тоа што ви го реков, спремни влегоа во овој состав на парламентот врз база на искуството кое што го имаше предходниот мандатен состав на парламентот. Од тој аспект не очекувам во овој мандатен период да се направат измени на уставот во оваа насока и мислам дека се појасно ќе им станува и на оние кои што упорно тврдат дека ние всушност не ги почнавме преговорите, дека ние само прифативме уште десетина нови услови до почетокот на преговорите. Еден од тие услови е уставот, вториот устав е овие двостраните изјави за македонскиот јазик кои што не беа. Тоа не се услови. Да, не беа. Да, мораше да го направиме тоа. Мораше да го направиме тоа. После во протоколот има прифатено десетици и десетици обврски кои што ќе се мерат секоја година преку нови протоколи, како што предвидува за жал договорот со Бугарија. Така да ние практично не добивме ништо како држава, направивме длабока поделба во општеството како никогаш досега, многу можеби подлабока и од преспанскиот договор. Прифативме премногу нови обврски од страна на Република Бугарија спрема нас и мислам дека сме уште повеќе заглавени во европските перспективи од колку што сме биле досега. Петров, од каде еве власта го црпи тој оптимизам? Ако добро се сеќавам и пред да се случат уставните измени за преспанскиот договор, исти такви муабети ни собранија се слушаа дека власта преговара со опозициски пратеници и на крајот тоа се случи. Добро, јас прво би сакал да кажам дека дали преговорите почнале или не, сведок е изјавата на чешкиот премиер, председавач на Европска Унија, кој на самиот настан, недосмислено да кажа, преговорите почнуваат сега.
цитирам. Значи тоа е цитат од изјава на премиерот на Чешка, кој во моментот е председавач со Европската унија. Чешка председава со Европската унија и покажува кога почнуваат преговорите. Тоа сега за да се тргне една вака тема во јавност, дали почнуваат сега или сите држави поминуваат нескринин процес кои влегуваат на овој пат на практично приклучување кон Европската унија и тоа трае некаде 12 до 16 месеци или просечно 14 месеци, каде што се мониторира целото законодавство. И за сите бил ист, не е различен за Македонија во однос на она што го поминала Хрватска, Словенија или било која од другите земји кои пристапиле. Тоа е околу почетокот на преговорите. Јас би сакал да кажам дека прво пратениците во собранието се пратеници кои се колнат пред уставот и пред граѓаните што ги избрале. За пратениците, независно од ставот на нивната политичка партија, важно е нивното убедување во одреден момент дали го имате. Тука не вредат нотарски изјави да ги подпишувате. Значи, тоа е неиманентно на парламентарна демократија. Пратениците, ако сакате, можам да ви вадам серија на примери од многу земји, вклучително и она на Англија од военото време на Черчил, кога со поддршка на гласовите од спротивната страна се протуркани значени работи кои практично ја спасија како издвоени гласови кои ја спасија Британија од нацистите на она одлука дали да се борат или не практично помогна помошта што ја доби тогашната опозиција. Така да пратениците одлучуваат автономно. Ние не можеме да кажеме што ќе се случува. Моето убедување е дека треба да ферментира сознанието во државата дека практично ние мора да влеземе во тој процес да ги нашите обрски кои како држава сме ги преземале независно кој е власт, кој е опозиција, вие сте држава и пред меѓународната заедница имате некоја обрска која сте ја преземале и која треба да се спроведува. Моето мислење е дека темата е издигната непропорционално високо во однос на уставните измени на рамниште кое тоа него заслужува. Зошто? Заради тоа што темата за да се промени уставот во Македонија за дел од тие етнички заедници кои не се влезени, не се само тука, ние се зборуваме конкретно за бугарите, ми да зборуваме и за, не знам, за црногорците, зборуваме за хрватите. Тоа е тема за која се дебатира по долго време и голем дел и од овие луѓе кои денеска се спротивствуваат на вакви уставни измени, беа главни заговорници да речеме да се внесат и црногорците и хрватите во уставот, бидејќи тоа не е на прашањето дали е тоа карактеристично за некоја... Дека не е ништо спорно да влезат тие заедници не... во преамбулата на уставот, но да има некакви гаранции нели за вака сега, за понатаму значи, за нас. Значи, гаранциите, кои се гаранциите? Гаранциите не ги дава тој што пристапува. Гаранциите ги дава институцијата кон која се стремите да дојдете. И самиот, да кажам, во изјавата и на председателот на Европската комисија, и во изјавата на Комисарот за надворешна политика, па и во изјавата, ако сакате, на канцеларот на Германија, тие кажуваат, патот на пристапување е тежок, секоја држава поминала низ одредени пречки. Сетете се само на проблемите што ги има Хрватска и Словенија меѓусебно кои мора да ги расчистуваат пред незиниот лес. Тоа не отидоа на арбитражен, не отидоа на условување. Не, значи, начинот на пристапување ви налага да одредени проблеми со текот на времето ги решавате. Само уште нешто да додам. Не е точна дискусијата дека каде тоа некој за нешто разговарал кога пристапувал. Па првите две земји кои основаа Европската унија, Германија и Франција, седна на заеднички јазик да расчистат одредени работи кои ги имаат помеѓу нив, не значи дека пробаат да се газат меѓусебно од аспект на тоа кој бил победник, кој бил поразен во војната. Сватија дека мора да продолжат заедно и одредени работи ги расчистуваат. Така да, тоа е пат кој ние ќе мора да го изодиме. Мислам дека онаа теза што често пати ја слушаме сега, па добро, зошто ние да ги ставиме во уставот, каде се грижите за нашите луѓе кои живеат таму во Бугарија, ќе се грижиме подобро за нашите луѓе кои живеат таму кога ќе бидеме дел од Европската унија или ако останеме да вака кажано народски во место да вергламе да вратиме. Така да, така да, тоа е начинот. По мене начинот е да се отиде напред. Реципроцитетот можете да го издействувате во ситуација кога сте рамноправни.
тогаш можете да се борите за реципроцитет. Како да се борите за реципроцитет? Тоа е членка на Европска унија. Вие не сте. Имаме... Мислите дека може нешто да се смени во иднина? Мислам дека кога ќе станете рамноправни, ако ништо друго, ќе ви тежи гласот исто како и на тој другиот и ќе можете и вие да наметнете некакви условија. Инаку, ние сме рамноправни во НАТО. Ние НАТО инструментот не го користиме за да се подобриме позицијата визави проблемите кои што ги имаме со Бугарија. Истата логика, вие кажувавте и пред влезот во НАТО. Не поставија Бугарите никаков проблем пред влезот во НАТО. Само се докажам, но ние сме рамноправни во НАТО. Инструментот НАТО е исто инструмент на македонската дипломатија, кој што во овој случај не се користеше. Еден од аргументите пред да влеземе во НАТО беше истото кое што сега го кажувате, вие и вашите колеги од Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е прва работа. Втора работа, околу скринингот. Тоа долговлекување и објаснување дека ќе трае 12-14 месеци, тоа е фол, за да се обидете на некој начин да создадете клима во која што со притисок врз пратениците, преку разноразни форми, дали тоа ќе биде финансова полиција, дали тоа ќе биде јавно обвинителство, ќе создадете зошто. Ама не, извинете, ама видете, 2018 година вашите сопартици, Рената Треневска, Бојан Маричич, на своите фейсбук профили, до ден денеска им стои тоа, најавија дека е започнат скринингот за Република Македонија од страна на Европската Унија. Тоа е погрешно. Потоа, после година и пол, не се сеќавам точно, не ме држите за збор, на моје пратеничко прашање, премиерот тогашен Зоран Заев најави во собрание дека е почнат скринингот во тој момент, втор. Сега трет пат најавувате за почнување со скрининг. А сакам да ви кажам дека во делот, додека бевте и вие и јас пратеник, во делот на оној хлад кој што го тераше државата, практично се случува согласување, односно беа изготвени сите табели каде се подударами, каде не се подударами со законодавството. Така, голем дел од таа работа е сработена кога беше еврокомесар за проширување господинот Филе. Се докажа. Во делот на тоа дали сме исти или слични со другите држави. Значи, ниту една друга држава во ваква форма на протоколи, обврски, услови, не добила пакет во незиниот пристапен пат. Значи, најблиску до тоа може да го користите примерот на Хрватска и на Словенија, но тие отидоа на арбитражен процес и прифатија дека арбитражниот процес ќе го донесе резултатот. А тоа не беше дел од евроинтегративниот процес на Хрватска. Или, ако сакате, направете споредба што е она што Албанија го доби, што е ова ние што го добивме. И во делот на официалната одлука, која што имате објавено на сајтот на Европскиот Совет, таму си се вика, Албанија ги започна преговорите. А за Македонија си се вика, Македонија ја отвори започнувачката фаза. Значи, сосема различно. И на крај на криштата, ако сте толку убедени во ова работа која што кажувате, ако имате таква храброст, и ако сте толку сигурни дека ние не сме направили никакви отстапки спрем Бугарија, имате две алтернативи. Првата алтернатива, или три алтернативи, ако се ве. Првата алтернатива е уште утре да поднесете иницијатива за промена на уставот. Не знам што чекате, зошто чекате, зошто го одложувате нашиот пат кон Европската Унија. Сега иронизирам, но дозволете ми за да биде по-јасно. Тоа е првата алтернатива. Втората алтернатива е да прифатите иницијатива за референдум. Граѓаните да одлучат. Не сме јас и вие најпаметни, нити пледираме некогаш да бидеме дел од искуство, ако може да и да се докажам. И третата алтернатива, која што гледаме и господинот Павле Трајанов ја спомна и некои други ја спомнаа во јавноста, да има избори на кои што јасно ќе се позиционираат сите политички партии, кој е за ова, кој е за ова, кој е за трета варијанта и граѓаните да дадат одлуката. Но сето тоа вие го избегнувате. Прво, неточно ги пренесувате работите кои што ги има на интернет и граѓаните лесно може да ги проверат. Добре, за тоа мислам дека дадоа објаснување за ова што зборувате, да има свесно, што за Македонија, свесно, што за Албанија. Се оддалечува процесот. Ајде само кратко, пред да одиме на реклами. Неколку тези тука. Прво, кога е почнат скринингот, не кажува било кој политичар во Македонија, кажува Европската комисија и таа тоа го направи. Сега да кажете дека вашата партија не зборувала вистина во минатите години. Не, цитирате изјави на поединци. Јас сакам да кажам дека скринингот е почнат сега и тоа е недвосмислено кажано од страна на Европската комисија. Во однос на остатокот од прашањето што ги кажувате, значи многу е различно. Зошто два пати ако сте излажели како партија, трет пат треба да ви верува? Ве слушав, дозволете да довршам, да довршам многу кратко да довршам. Значи, во однос на тезата што беше кажувана дека никој друг тела не го направил, дека ние сме си куп обврски сме натоварили, тоа не е точно. Да, ние сме превземале одредени обврски и било кој што тврди дека немаме некаква обврска, тоа не е точно. Имаме обврски. Меѓутоа имале и другите обврски кога пристапувале и тие обврски ги
решавале. Не било огромна, огромна е, сега дозволете, огромна е разликата, зашто така никош нема завршиме во експликацијата. Огромна е разликата, огромна е разликата од тоа дали протоколот ви е внатре во рамката, како што беше првичната конструкција која требаше да помине, и кога е надвор, кога е на база на меѓусебна обрска помеѓу две држави. Тоа е огромна разлика. Ама не е заради така. Тоа, заради... Ама не, ова е неточно, Андреј. Заради тоа што едно е да се повикувате вие во договор, на договорот, а друго е да го ставите протоколот натре во рамката. Тоа е огромна разлика, затоа што ако вие внатре во рамката, на секој 100 метра или 200 метра, е вака народски кажано, вие некој ќе ве застанува и ќе ви кажува сега тука до кај сте, тука. Тоа не е случај сега. Значи, она што сега се сака да се пласира кај граѓаните дека тоа е така, не е така. Ама не. И ќе видиме со текот на времето дека не е така и во однос на ова само последното што го кажавте, не. Комплетно не е во рамка. Ако дозволите ќе ви кажам на, што пишува точно. Во однос на ова последното што го кажувате, во однос на тоа дали сите прашања се легитимни, ние сме имали други референдуми. Сме имали искуство од референдуми, секој има право демократско легитимно да каже што мисли, народот има право да се искаже, да каже што мисли на референдум и тоа треба да се почитува, меѓутоа политичките лидери имаат право да мислат што е добро за нивната земја. Во моментот ако направите сондаж, 80% од македонците ќе ви кажат дека не им е пријатно тоа Бугарија што го прави. Продолжуваме веднаш по рекламите, секако ќе продолжиме со овој лидерството, одиме со реклами, продолжуваме за некои минути.